Иако е релативно млада и нова на музичката сцена, Христина Илиовска неуморно работи на својата кариера. Во студиото на Импродукција таа ги представи нејзините најнови кавери. Не можам, душо, не можам да те заборавам. Младата Христина Илиовска полека, но сигурно чекори на македонската естрада. Таа живее и работи во Америка, а краткиот престој во Македонија го искористи да сними неколку кавери на познати хитови. Првата песна е од Цеца, „Ако те она одбие“. Втората станува збор за „Јави се, отерај тугу“, Шемца. Така, зошто се одлучи токму за овие песни, да направиш кавери на овие две убави песни? Затоа што првиот проект, сите песни беа во некој побрз стил, сакав да направам мала промена. Христина не ја исклучува можноста во следниот период да сними и нешто свое авторско. Таа деновиве се подготвува за настапот на големиот концерт на оркестар Маестрал, каде воедно членува и нејзиниот татко Рубин. Секако, секако, со огромно задоволство го чекам тој концерт. Се надевам дека ќе имаат голема поддршка пред се од роднини, пријатели, колеги, музичари. Инаку, Христина по враќањето во Америка продолжува со нејзините работни обврски и бројни настапи. Не можам, душо, не можам да те заборавам. Оган што гори в градиве, јас да го.